Актуелниот состав на пратеници во Собранието на Република Македонија ќе доживее значителна промена, откако дури шестмина народни избраници кои беа на листата на коалицијата што ја предводи СДСМ влегуваат во составот на владата како министри. Ваквото поместување овозможи и од изборната единица број 3 да има нов пратеник, со оглед што носителот на листата Љупчо Николовски ќе го предводи Министерството за земјоделство. На негово место во парламентот ќе влезе Славица Шуманска Митева од Виница, која на кандидатската листа на социјалдемократите се наоѓаше на 10-тата позиција. Покрај неа, како претставник од соседната општина, висока партиска функција добива и Панче Стоименовски, кој е нов член на Централниот одбор на СДСМ. Инаку, Шуманска Митева е актуелен секретар во Општинската организација на партијата во Виница. Дипломирала на Филолошкиот факултет во Скопје и подолг период е без постојан работен ангажман. На последните парламентарни избори беше предложена како кандидат за пратеничка позиција, што дојде како резултат на нејзиниот ангажман и активностите што ги имаше во работата на Општинската организација на СДСМ, но и во целиот предизборен период. Затоа што сме подобри, чесни и домаќини. Сите ние тоа можеме и мораме да го направиме. Пред се, тоа им го должиме на нашите деца, на кои со гордост еден ден можеме да им кажеме дека ние сме заслужни што живеат во подобра и посигурна држава. Дека живеат во една слободоумна, демократска и просперитетна држава. Горда сум што се бориме за иднината на оваа земја, додека фамилијата се грижи само за нивните џебови и нивните приватни сметки. Со влегувањето во новиот парламентарен состав на Шуманска Митева и на уште петмина нејзини колеги од коалицијата што ја предводи СДСМ, се реализираат најавите оти најголем број од имињата ќе бидат млади лица, без негативна политичка и друга позадина, со што би се добила нова енергија и ентузијазам. Новина во сегашната ситуација е и тоа што Општина Виница, по подолг период, во Собранието на Република Македонија ќе ја претставуваат двајца пратеници, со оглед што во изминатите неколку парламентарни состави имаше само еден претставник од ВМРО-ДПМНЕ. Покрај Шуманска Митева, актуелна пратеничка останува и досегашната парламентарка Магдалена Манаскова, која во новиот состав на парламентот ќе биде на страната на опозицијата.